Непознати крадци во очи на големиот празник Свети Јован сториле голем грев. Од камбанаријата на манастирот Свети Пантелејмон во кочанското село Пантелеј ги украле двете манастирски ѕвона, секое тешко по 70 килограми. Наместо вера во Господ, тие двете ѕвона ги виделе како 140 килограми месинг. За нив не била важна ниту духовната, уште помалку историската вредност на ѕвоната кои потекнуваат од 1871 година и се поставени 8 години по изградбата на самиот манастир. Ги преживеале двете балкански војни, Првата и Втората светска, но паднаа пред алчноста на денешните генерации кои во традицијата, историјата и верата видоа само пари. Имено ѕвоната се направени од исклучително квалитетен месинг кој во центрите за отпаден материјал се продава и по цена од 150 денари за килограм. Според оваа математика, духовната, културната и верска традиција на Пантелеј вреди одвај 20.000 денари. Помалите ги остиле, поголемите ги земале, четири биле там на едно место, а помалите двата, вика, остиле, а поголемите ги земале. Покрај камбаните, што е друго украдено? 10 кила свеќи. Случајот во полиција е пријавен денес, откако од страна на домарот кражбата е откриена. Според информациите со кои што располагаме овде во храмот Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани, имено на вечерта од 21 кон 22, во манастирскиот комплекс посветен на светиот великомаченик Пантелемон во село Пантелеј извршена кражба, односно се симнети, односно украдени две од црковните ѕвона. И како црква должни сме да апелираме, да потсетиме дека ваквото осквернување на домот Божи, на храмовите, а и воопшто на секој дом, односно секаков вид на кражба е неморално дело. Од полицијата засега немаат поконкретни податоци за тоа кој стои зад последниот грев, казнив и по небесните и по земните закони.